Добар ден, момци, девојки и дечки. Добар во ново видео, како што можете да видите, на мене сум пасакој со златниот саат. Е, сега, што е работа и што е видео? Значи, станав у 7:10, имав онлайн часови, за среќа седев на сите часови, ама друго што се дешава. Значи, седиш на часови, но најнормално, значи, седиш на часови и за 2 сати ми ѕвони мама и ми вика: „Кико, со братучед ти треба да идете до една агенција, бидејќи братучед ми е од Дојран, а тука ќе спие кај мене, во стан, мислам, и ќе си фати работа, тоа е тоа.“ Е, сега он отиде до пекарата, ќе купува цигари. А јас решив да, видете го, сумав по дело. Ова ми е дело и многу сумав и косата ми е таман. Ама од сонце ништо не гледам и врските ми се одврза. Иначе долго време се чудев, не се чудев, се прашував дали да правам, да се враќам со статични видеа или па со влогови. И си одлучив дека ќе се вратам со влогови. Бидејќи со влогови онака ми е поинтересно, појако. И нема везе, сега од кога ќе го не ме зјапали. Тоа е тоа. Леле, ако ме фати полиција без маска, ќе биде смеење, бура, смеење, ќе на мајка ми ти кажам. Но сега, не дај Боже, сега нема полиција, ама има полиција, маска и 25 евра казна. А сад моментално е 3:25. А јас имам време, би требало некаде да останам до кај 4. И тоа е. Сега скоро стигнавме пред зграда, се сме кај семафорите. Иначе, планирам да почнам серијал со игри. Ама не знам колку тоа ќе се допаѓа на вас кога почнам серијал со игри, бидејќи кога да сум почнал серијал, кој, на пример, ќе земам прост пример, CS:GO. Дај му газ, Боже, да те ништо. На време си мислев дали да почнам со игри, не знам, како, на пример, Until Dawn, Fortnite, CS:GO, ама немам компјутер, да имам компјутер, ќе се убијам од играње. Ли ми да згади, а да не ме тресне пријател. Значи, ние, скопјани, на црно минеме, да. Ние скопјани на црно минеме. Значи, ако ме лупне кола, да сме живи здрави. Али нешто ми е фалично во видео. Фалично ми е што, не знам како да ви кажам. Ај, ќе си кажам, ќе преку. Ето. Иначе, за мојата песна, Жолта Коламба, братучед ми така го измикснал да ти имам ко, да пеам со заднеска. Жолта Коламба, месата манго, јас. Братучед ми така го измикснал да пеам таа. И буквално кога ќе отварам, кога ќе го отварам песничето, значи, песната е „Жими курбе“. Добре, извинете, вака, што сум, али сите што викате дека песната е добра, а не е добра, тоа е само лице. Значи, си знам песната како „Жолта Коламба, месата манго“. Значи, брат, лошо го измиксал, али за следна песна, ако искача, ви гарантирам дека ќе биде нешто така по гревница. И да се надеваме со големи успеси, со голем број, бидејќи нашава YouTube сцена сега за сега почна да се правува и мислам дека YouTube ќе биде втората телевизија, бидејќи телевизиите денес пропадна, така да YouTube ќе биде втората телевизија и за млади и за стари. Иначе немав идеја што да влогам. И вака ќе си правам влог, влогченто. Изи. А со колку снимам? Снимам топ, топ. Алигатори, матори. Океј, сега тука морам да ми нативам, што ставам. Абе, кој да пратам, нема никој. Е, јави се на телефон, ќе ти ги пратат по пошта. Кој? Никој да се јавам. Ево, братуче ми, што го спомнав во видео. Братуче, го поминавме денот. Супер. Во школото јави се. Кај си, мајка? А, еве сум. А, само да. Треба. Ај, мајка ми ќе вари чај, да се среда. Пис. Кој е? Не мој. Да ти ги